Тутунопроизводителите во редици пред Здружението во градов се надеваат дека тутунот кој им остана неоткупен ќе успеат да го продадат. Надежта доаѓа по одлуката на ресорното министерство да го откупи и последниот килограм произведен тутун. Тутунопроизводителите велат дека ако не го предадат, ќе им пропадне маката и трудот кој го вложиле, а тутунот ќе скапе. 700 кила. Уште толку ви остана? Уште толку имам за предавање. Уште 700 дадовме, уште толку. Па, реков, обеќаа да го земат, па сеа нивна работа. Ние дадовме околу 2,5 тона, ама стои уште тон и пол дома. И зашо дојдовте денеска тука во Па дојдовме да се запишеме тука, дали ќе има некој надеж да го зима владата или не. Дојдовме да се запишеме тука, уште колку остане, дали ќе го зимат или. 600 кило имав тутун, 300 ми дадоа, 300 го ставија. Ево, 3 месеци е кај нив, у пакети. Стои. Може и да е скапан са внатре. Не го зедоа. Се надевате ли дека можеби сега ќе ви го откупат? Јас се надевам са, ако би требало да го откупат, не би требало да ми го остават тутунот. Јас сум се мачела цело лето. Имам и ја. Па ја дадов 2 тона и 600 кила, имам уште 3 тона дома стои. На кутии имам уште 160 кутии полнети, другото стои така. Околу 200 производители на тутун се потпишале за предавање на дополнителни количини во Велес, Чашка и Градско. Очекувањата се дека вишокот на тутун ќе достигне до околу 300 тони. Досега во трите општини се откупени околу 1650 тони квалитетен тутун, а просечната остварена цена изнесува 163 денари за килограм. Во овој период тутунарите вршат подготовка на површините за засадување на тутун, а извесен број планираат и зголемување на земјоделските површини.